роден сум во Охрид, на сама брег на езеро на Сарајшче, 1946 година, и таму ги почнав првите кораци, односно таму научив да пливам како 4-годишно дете. Тие 4-5 години одев стално на пливалишće, а пливалишćето беше на пристанишće во Охрид. Таму беа сите постари пливачи ватерполисти, Нико Нестор, Неджат Хусеин, Леко Радич, Владо Симонче, Илче Малев и некој просто како некого заборавив. Јас им бев еден вид на маскота и ме викаа Жаба, затоа што кисне во вода и ме земаа, ке ме земеше Нико Нестор, ке ме качеше на бродон Скопје и од него ке ме фрлеа долу да се практикам. Кога ќе пропаднав веднашка не ме ваде. Вториот пат кога ќе пропаднав, долу ме чекаше некој од другите и ќе ме извадеа. И така почнав да пливам. Покасно се зачленив во Охридски бранови и пливав на кратки стази, односно до 1500 метра. Бев младински првак на Македонија на 1500 метра и 400 метра на 2-3 наврати, неколку години. А првиот тренер ми беше Славе Филе, кој веќе не е меѓу нас. Беше голем ентузијаст и стално одеше по плажи на брегов на Охридско езеро и собираше таленти. Еден ден така и мене ме примети и ме донесе во клубот. Кои беа други тренери? После него беше Леко Радич. Мене ме беше тренер Леко Радич, а Леко Радич беше и тренер на другите. А после Леко Радич во еден период беше Ацко Коцаре, кој моментално живее во Чешка. Зашто јас таму пливав тоа време и од тогаш те знам кој беше Ацо Коцаре на пристаниште. Да, тие беа тројца тренери за кои што се сеќавам јас во пливањето. Во ватерполото имаше повеќе тренери, доаѓаа дури од Хрватска тренери на месец-два, а толку беше и сезоната во Охрид. Бев на 2 или 3 пати на 1500 метра во сеньорска конкуренција. Второ место зауземав. Прво место беше подобар пливач од мене, евидентно Владко Голабовски од Струга. Во 1963 година во Охрид се одржа прв пат изборно маратонско пливање за репрезентација на Македонија, која ќе учествува на маратонот и во Охрид и на Капри Неапол. Победи Дики Бојаджи, учествува 5 или 6 пливачи, Дики Бојаджи, Климе Савин, Павел Крупчев учествуваше, словенец, беше како се викаше, во моментов не можам да се сетам. И Нико Нестор. Победи Дики Бојаджи, а јас во таа година пливав во младинска конкуренција за маратонско пливање, а стазата беше од Охрид до синдикални, односно Свети Стефан. Таму постојаше една трамбулина и околу трамбулината беше се враќаше назад и патеката беше долга 8 километри. Најголем конкурент на тоа време беше Мига. Многу добар пливач. Нарочно ги пливаше сите 4 стилови и беше првот на југословенското пливање во тие 4 стилови. Мешовито. Јас победив на тој маратон со
време, мислам дека 2 сати беше и 8 минути. И така станав првиот младински државен првак на Југославија во маратонско пливање. Натака не продолжив со пливањето маратонско, продолжив да пливам на кратки патеки, бидејќи по препорака на мојот брат Климе Сави и братичик ми Нико Нестор, дека тоа е многу тежок спорт и да порно да гледам школата, да завршам школа, да завршам факултет, а од пливањето нема ништо. Единствено останува младите генерации да се сеќаваат дека некој некогаш пливал и постигнал такви резултати. После завршувањето на пливачката кариера, продолжив да играм ватерполо. Бев капитен на екипата на Охридски бранови, неколку години, и игравме во 2 наврати во втора сојузна ватерполо лига на Југославија, Источна група. И после завршувањето на таа ватерполо кариера, престанав со ватерполо и симплијање и полагав за ватерполо судија и станав сојузен судија. Во Македонија тогаш бевме само тројца сојузни ватерполо судија. Јас, Милан Лика и Мусо, кој веќе не е меѓу нас. Мусо му е надимак, инаку моментов не можам да се сетам како се вика, како се викаше. Меѓутоа, не бевме баш омилени како суди од Македонија и многу краток период, на 3-4 години само судевме и после тоа престанав и со судење и тоа е мојата спортска кариера во однос на пливањето. Инаку од мали нозе уште пред со пливањето почнав со јадриличарство и бев член на јадриличарскиот клуб Стрнец од Охрид. Се сеќавам на 6 или 7 години. Председател на клубот беше Сабарзански руски, кој беше началник на удба, мислам дека беше во Охрид и председател на клубот беше. Еден ден со еден негов пријател ми седеа, дојдеме во синдикални со јадрилица која е типот на L5. Со таа јадрилица стигнахме во синдикални, ја за назад ме праша дали можам јас да ја вратам назад, а јас мало можем, а дуваше еден јак северен ветар и дојдов негде во висина на вила во горица на председателот Пипаш беше. Не можев да дојдам према Охрид, затоа што ветров од Охрид дуваше према Свети Наум. Во Јадреново се вика Токар Старајне. Јас почнав да крстарам, меѓутоа почна да се кивити јадрото на еден дел и попушташе све повеќе и повеќе. За среќа моја се појави друга јадрилица, во која беше мојот брат Климе Савин и Усни Токо. И приметаа дека не е нешто вред со улица и дојда двајцата и брат ми се префали кај мене и така тоа беше огненото крштавање во јадриличарството.
покасно 60-та година и 63-та учествував на едно државно првенство и 63-та на регата на југословенски градови во Марибор. Првата година 60-та бев 13 годишно дете и бев како посматрач, а 63-та година веќе бев једрев, капетан на брод бев, олимписка јова и бев четврт во тие 6 југословенски градови што беа. Сите републики учествуваа во 4 единици, значи 24 единици, во конкуренција од 24 единици бев четврт. Имам постигнат резултат на последната Охридска регата која ќе се одржаше од Охрид, Струга, Свети Наум, Охрид, 63-та година, освои второ место. Прво место беше Уснудок. Така, сите тие податоци ги има во белиот украс на езерото за јадрењето, а во однос на пливање ги има во книгите кои што ги издаде покојниот Леко Радич. Детелно се опишани сите достигнување на сите пливачи на кратки стази и на маратонско пливање и ватерпол.